Вработените на инфективното одделение во гостиварската болница со месеци ја чекаат паричната награда која им следуваше со третиот владин пакет економски мерки. Медицинарите кои се први во борбата против ковид во Гостивар сѐ уште не ги добиле ваучерите од по 100 евра. Тие и во октомври преку медиумите реагираа за истиот проблем, напоменувајќи дека доставиле списоци на вработени, поднесувале и приговори, но ефект нема. Сега повторно јавно прашуваат кога конечно ќе им бидат дадени ветените платежни картички. Ние ваучерите што требаше по 20% за март и за април 2020 да ни се дадат и беше ветено преку министерство и препратено до Фондот за здравство, не ни се сѐ уште дадени. Имаат револт кај голем дел од вработените, односно на инфективно, ние инфектолоците ги немаме земено, мислам, на инфективно одделение вработените. Имаат едно незадоволство, не сакаме во овие тешки времиња да одиме со штрајкови, со порестриктивни мерки, како да ги наречам. Пожелно е да се разгледат уште еден пат ова. Од владата немаат конкретен одговор зошто на вработените на инфективно во Гостивар сѐ уште не им се доделени ваучерите. Да се анализираат причините зошто е дојдено до ваква ситуација и овие здравствени работници не ги добиле платежните картички кои им следуваат со третиот пакет економски мерки за справување со пандемијата. Во меѓувреме се разгледуваат модалитетите помошта да им биде исплатена во најскоро време. Инфективното одделение во болницата во Гостивар има триесеттина вработени. Тие очекуваат каде и да настанала грешката да се надминат проблемите и да ги добијат платежните картички.